Казни од 250 па се до 10.000 евра ќе изрекува Управата за јавни приходи, доколку фирмите иматели на штандови немаат мобилни фискални апарати, а уличните трговци не пријавеле за работа таму. Казните за физичките лица изнесуваат од 50 до 250 евра, додека за правните лица кои не би издавале фискални сметки или не би поседувале фискални каси, казните се од 300 до 10.000 евра во денарска противредност, а тоа е во зависност од големината на правниот субјект, како и од тежината на прекршокот. Обврската на правните лица е следнава. Управата за јавни приходи, Регионална дирекција Штип, сака повторно да ги потсети сите правни лица кои би учествувале, кои би имале штандови на Пастрмалијадата, да си обезбедат благовремено мобилни фискални каси. Исто така, да имат и налепница, граѓанинот да бара фискална сметка и да го евидентираат прометот. Физичките лица, односно уличните трговци, треба да се пријават. Физичките лица кои обавуваат дејност од времен карактер, како што се продавачите на пуканки, палачинки, семки, било што, кои би нуделе производи дали на Пастрмалијадата, дали еве на плоштад, било дека на отворено, тие имат обврска до Управата за јавни приходи да достават барање за паушално плаќање на данокот на личен доход од времен карактер. Пастрмалијадата започнува во петок и ќе трае до сабота и известно е дека освен многу посетители ќе има и даночни инспектори.